Употребата на нови технологии во земјоделството и следење на резултатите и придобивките од нив, посебно во производството на ориз, е една од активностите што годинава ќе реализира Агенцијата за потекнување на развојот на земјоделството. Со опит што започнува да се реализира во атарот на село Чифлик, ќе се направат испитувања за влијанието на минерален додаток што се расфрла на почвата, а што треба да обезбеди подобрување на нејзините својства за вегетација на растенијата. Се работи за демонстративен опит со тераграмин, кој всушност представува еден подобрувач на својствата на почвата, кој што е испитан лабораториски, докажан и е ставен на листата на биогјубрива, подобрувачи на својствата на почвата, во испитање во фитосанитарната лабораторија при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Значи, поставувањето на овој опит е на површина од 1 декар, која што ќе биде споредувана со друга површина која се наоѓа веднаш до неа. Се работи за оризова површина, значи ќе биде поставена за оризова култура. Споредбената површина ќе се одгледува на традиционален, конвенционален начин, како што и досега кај на земјоделците го прават тоа. И така што подоцна ќе бидат споредени резултатите кои што ќе ги добиеме со примена на овој тераграмин. Во наредниот период ќе бидат организирани средби и трибини со земјоделците за промоција и нивно запознавање со овој минерален подобрувач на својствата на почвата. Производител на тераграминот е фирмата Скопски Легури, од каде рекоа дека од страна на факултетот за земјоделство веќе се направени претходни испитувања на неговото влијание врз почвата и растенијата. Самиот тераграмин е стерилен, така да може да се употреба органското производство, како што спомна господинот Захариев. Никакви штетни последици нема, исто така поради тоа има и свои специфични својства. Значи, поради својата pH вредност, доста е погоден за кисели почви, ги неутрализира, исто така во својата хемиски, похемиски состав, конкретно ќе биде погоден за оризовите полиња, пошто има доста силициум. Друго, самиот тераграмин има такво својство да е хигроскопен, така да ја впива влагата во себе, ја задржува и постапно ја пушта за потребите за вегетацијата на самите култури. Покрај опитот во Кочани, слични такви се поставуваат уште во 6 други региони во државата, при што се опфатени насади со круши, јаболка, праска во производството и кетутунот. За време на целиот опит состојбите на терен ќе ги следат стручни лица од Агенцијата за потекнување на развојот на земјоделството и од фирмата производител. На крајот е планирано да се одржи завршен форум на кој ќе бидат презентирани резултатите од примената на минералниот подобрувач тераграмин.